Никол, Община Охрид бе совајлен, казав и дојде на збор све свршено ќе биде, мислам. На него се благодарам многу. Толку може. Сам, во... сам живем. Имам дете, Димики се полно е 30 година. Жената ми е почината и тоа е. Две кирки имам се мажени, шуки ми пати. Тоа е